До сега приватното и јавното здравство се делеа како да се конкуренција или како да се, да не кажам, непријатели. Ова е прв пат да после толку многу години на наша работа и присуство тука, на работа исто така и во јавните болници, да дојде до здружување на квалитетот, да дојде до здружување на стручноста и тоа сето да биде поддржано и од Министерството и од Фондот. Работејќи вака, здружени и во Македонија, остваруваме услови за нови вработувања. Ние во последните две години имаме над 150 нови вработувања, над 30 нови доктори. Континуирано ја зголемуваме можноста за едукација. Еве и сега имаме едукативен тим од Америка, од Вашингтон. Следниот месец ќе дојде едукативен тим од Хјустон, исто така од Америка. И исто така морам со гордост да напоменам дека се стварат услови доктори од странство, наши доктори, да се вратат кај нас повторно во Македонија, бидејќи сме сите сведоци за еден голем одлив на стручни кадри. Еве, јас сум горд што можам да ви кажам дека од следниот месец ќе работи анестезиолог, наша докторка, која моментално работи во Кувајт, ќе се врати во Македонија и тука ќе продолжи да работи. Имаме преговори и со други доктори со наше потекло и од Германија, кои би сакале да дојдат и да работат тука. Нашата определба како клиника е да и натаму ја развиваме онаа најтешка медицина, медицина која бара многу посветеност, многу стручност,